Се надевам дека сте пријатно седнати и спремни да слушате. Вечерва, како што кажа Вилијам, ќе се потрудиме да ја поминеме темата, темата која што се вика UX дизајнот како стратегија за бизнис раст. Во принцип се размислував тоа што уствари би било интересно за луѓето кои што размислуваат да се преориентираат или да започнат да работат, да ја работат оваа професија или веќе ја работат, да сакаат нешто да дознаат. И според мене, тоа што барем јас го вреднувам највеќе е просторот и можноста да се расте како професионалец и да им помогнеме на бизнисите каде што сме вработени, на тимовите или на проектите, и они да бидат успешни и они да растат. Вилијам веќе ме представи, така да не ќе да се повторувам. И премногу таму години кажа, јас би сакал джуниор по некој пат да бидам, али тоа е тоа. А тоа што сега би го споделил е тоа што не сум. Значи, јас немам искуство во бизнис, во менеджмент, немам искуство во софтвер девелопмент. Тоа што ќе го слушаме сега, ќе биде директно поврзано со UX дизајнот, со дизајнот и ќе биде низ моите очи и врз база на моето искуство. Така да се надевам дека доколку имате прашања или сакате да оставите фидбек и коментар, слободно пишете. Знам дека не можете да се уклучите, но на крајот на презентирањето ќе можеме да поразговараме. Кои теми планираме да ги поминеме на оваа презентација? Значи, мислам дека се овие главните теми што или ќе ве привлечат да станете UX дизајнер, затоа што ќе сватите дека не е све само до боите, не е све само до естетиката или до креативноста, тие се важни параметри, не ги омаловажувам, но ние како дизајнери сме дел од компанија, дел од бизнис и треба да знаеме и како да комуницираме, и како да работиме, и како да соработуваме со другите луѓе, одели и професија. Затоа првата тема за која што ќе збориме е како да го издвоиме нашиот продукт што го работиме од конкуренцијата со помош на UX дизајнот. После второ и многу битно е да поразговараме за тоа дали идејата што ја имаме ние, нашата компанија или проектот на вистина е вредна, има потенцијал, некој сака да купи, да плати за тоа што ние го нудиме. Затоа што едно е нешто што ние го мислиме, друго е нешто што пазарот го мисли. Исто така, еден од клучните елементи кои што низ моето искуство гледам дека на вистина фали, посебно кај нас локално, на македонскиот пазар или во македонското UX community, е на кој начин да се презентираат информации или артефакти. Овдека ќе се фокусираме на user journey, за да биде разбирливо и вредно и вреднувано од страна на бизнисот или на менеджментот. Исто така, според мене, најбитно е да се фокусираме посебно во втората половина на процесот на тестирање и на собирање на информации колку е вредна нашата идеја. Исто така, на крај, но не е дека е за последно, може би е најбитно, на кој начин ние можеме да ги комуницираме, презентираме и објаснуваме нашите идеи кон бизнис луѓето, за истите да навистина разберат што е тоа што сакаме ние да го кажеме, постигнеме или на кој начин ние сакаме да помогнеме. Не треба да заборавиме, некогаш забораваме, еве, јас сум млад, помлада професија, но во споредба со другите професии, навистина, UX дизајнот е поприлично млада професија, дури и на индустриско ниво или на корпоративно ниво, па и на образовно ниво, немаме општо прифатени стандарди, дефиниции за процеси или процедури во индустријата. Значи, корисничкото искуство или user experience дизајнот најчесто се дефинира, барем кај нас локално, како активност која што се фокусира
на корисникот со цел да му обезбеди удобно, ефикасно и задоволително искуство при користењето на истиот производ. Тоа е мултидисциплинарна дејност, но мислам дека со ова многу од битните работи се пропуштени да се кажат. Од лично искуство можам да споделам дека и тогаш кога сум имал прилика да разговарам со бизнис менеджмент, со CEO, со сопственици, сум имал филинг дека ме третираат како мало детенце, кое што со боичките си црта нешто на боенката, затоа што по некој пат и самите сме криви, и самите така се представуваме, дека ние само го разубавуваме производот, избираме бои, позиции и некои такви активности кои што за бизнисот не е дека не се вредни, но не се премногу вредни или не се толку вредни како некои други активности. Веќе кажав дека UX дизајнот е мултидисциплинарна дејност и сем што имаме, речеме, оваа подоба во која што гледаме дека во склоп на UX дизајнот имаме и interaction дизајн или интеракцијски дизајн или дизајнирање на интеракцијата помеѓу корисникот и производот или сервисот и нормално дизајн на интерфејсот кој што корисникот го гледа, го користи или го допира. Но, доколку се зумира и се види на вистина кои све области и знаења или професии UX дизајнот ги опфаќа, ќе видиме дека дополнително е комплицирано за некој бизнис на вистина да може да каже дека го има интегрирано UX дизајнот во неговата бизнис стратегија и може, знае, ги има капацитетите и човечките ресурси за да понуди на вистина квалитетно корисничко искуство. Значи не е само до сакањето, туку е и до имањето или немањето на соодветен кадар и соодветни ресурси. Поради тоа, бизнисите се приморани да работат на тој пазар и со тие луѓе со кои што може да ги најдат. Тоа доведува по некој пат, според мене, и до, барем за мене сега, неприфатливи, да речеме, извинувања и фаќање кривини, кога дизајнерите не ќе да научат како функционира бизнисот, или кога ќе кажат, да, знаеме дека е сега вака, ама ние ќе го направиме да биде поубаво. Значи, тоа не се одговори соодветни на професионалци кои што стварно сакаат и можат да допринесат на бизнисот. Дизајнерите често, и јас сум крив за тоа, не викам дека не сум крив, воопшто не сум сакал да се замарам со бизнисот. Како функционира, што му треба, дали е ова добро, дали не е добро за бизнисот. Сум ги повторувал тие, да ги наречеме флоскули, ние ги заштитуваме или се грижиме за корисниците, како да другите вработени во компаниите име гајле за корисниците. Тие корисници се клиенти на компанијата. Ако компанијата е успешна, тогаш сите се грижат за нивните клиенти, вклучувајќи ги и дизајнерите. Тоа да, од една страна можеби е критика и е слика на моменталната состојба, но за тие што сакаат да влезат и да ја почнат оваа кариера, значи дека има голем простор за да напредувате, затоа што тие што до сега работеле, не успеале тоа да го разберат, немале прилика да го научат или не сакале да го научат. А на компаниите и на бизнисите ова дефинитивно им треба. Значи тоа е навистина голема конкурентска предност, доколку компанијата има такви ресурси, има такви луѓе и поседува такви знаења кои што може да ја издвојат од конкуренцијата. Тука се размислува да ставаме некои си слайдови за колку се поуспешни компаниите кои што навистина знаат како да го користат дизајнот стратешки. Сватив дека е тоа само бројка. Но верувајте ми, стварно е многу и можеме после со Вилијам да споделиме за тие што се заинтересирани неколку линкови од кейс стадија каде што се гледа дека компаниите кои што навистина знаат да работат со дизајнот се многу поуспешни. Тоа беше краткиот вовед, се надевам не беше премногу досаден.
Сега ќе почнеме со темите. Значи, првата тема е конкуренцијата. Скоро никој пат, кога работите за некој си клиент или на некој си проект, тој клиент и тој проект нема никаква конкуренција. Значи, една од целите на нашата активност и допринос е да видиме како да му помогнеме на бизнисот или на производот да се разликува од сето друго што е на пазарот. Тоа го правиме на повеќе начини, но за да го направиме, повторно ќе повторам нешто што за тие што ме слушале, до сега се надевам дека го научиле, за другите може да е ново, да се запознаеме со структурата. Каква структура има еден дигитален производ, без разлика на тоа дали е апликација или вебсайт. Секој пат јас сакам да почнам да го објаснувам од дното, значи од темелот. Рачунајте дека е ова на некој начин конструкција на куќа. Темелот е најбитен. Од темелот кои се целите, бизнис целите, бизнис потребите на компанијата или на проектот и кои ни се корисниците и кои се нивните потреби. Кога веќе тоа ќе го дознаеме, тогаш веќе ќе треба да дефинираме што е тоа што, за да ги постигнеме тие цели, за тие корисници, нивните потреби, треба да понудиме како функционалност и како содржина. Кога тоа ќе го дефинираме, веќе можеме да направиме структура на таа функционалност и содржина, фокусирајќи се на дизајнирање на интеракцијата и на архитектурата на информациите, на содржините што ги има тој дигитален производ. Тек после можеме да размислиме за тоа каде ќе биде поставена некаква си функционалност, копче, инпут форма, што и да е, каде ќе биде менито, на кој начин посетителите и корисниците ќе се движат од едно место на друго место. И тоа го нарекуваме скелетон. И на крај ни доаѓа surface, површината, која што уствари сите ние ја гледаме кога користиме апликации, дали на мобилен телефон, дали на лаптоп. Значи, визуелниот дизајн е само една десетинка од сето тоа што ние како дизајнери и како дел од тим што треба се ова да го сработи, треба да го испорачаме. На крајните корисници, иако им е видлив само визуелниот дизајн, многу им се битни и овие други нивоа и други елементи да бидат добро дефинирани и квалитетно изработени. Дополнително, сметам дека процесот преку кој што се работи UX дизајнот би требало да биде at minimum design thinking процес, кој што е, според мене, меинстрим веќе, не е толку дека е редок или дека многу малку компании го потребуваат па да е competitive advantage за некои, но дефинитивно е еден од проверените процеси кои што ни овозможуваат да вложиме енергија, време и ресурси за да направиме некаква си иновација. И тоа треба да земеме во предвид дека, барем јас кога ќе кажам иновација, тоа не значи дека треба да измислиме нешто ново што не постоело до сега никаде во светот и никогаш во светот. Нас не интересира нашиот клиент и нашиот производ или сервис и кој му се конкуренција на нашиот сервис. Значи, во споредба со таа конкуренција и во согласност со тие потреби, ние треба да најдеме иновативни решенија. Не треба да измислуваме нешто што нема никаква вредност. Но, самиот процес се состои од релативно едноставни 5 чекори. По првиот чекор се фокусираме на истражување, собираме информации. Во вториот чекор, сите тие собрани информации ги анализираме, се трудиме да дефинираме определени елементи и определени заклучоци или асампшени да донесеме. Во третиот чекор, всушност бараме решенија, генерираме идеи. Во четвртиот чекор, тие идеи ги пакуваме, ги дизајнираме во некаков си прототип, кој што може да биде clickable прототип, може да биде HTML, CSS, Java, што и дали нешто што може и клиентот и потенцијални крајни корисници
да го видат и да го истестираат. Тестот доаѓа на крај, затоа што ни треба за да ги валидираме нашите идеи, да видиме на вистина дали резултатот од тој процес дал нешто што за крајните корисници е вредно и што би сакале да го користат и можеби би сакале и да платат. Затоа што секој бизнис треба да биде одржлив, треба на некој начин да генерира профит и да си ги покрива трошоците. Мислам дека главните или најдобри примери за тоа како UX дизајнот може да не издвои од конкуренцијата е тоа што со дизајн тинкинг процесот на вистина ни овозможува на нас како дизајнери да ги разбереме корисничките потреби, да видиме кои се нивните очекувања, да видиме кои се нивните фрустрации, да идентификуваме некакви си предности или мани на конкуренцијата и да видиме со кои функционалности тие потреби на нашите корисници ќе бидат задоволени. Кога веќе тоа сме го направиле, многу е битно тоа што ќе го испорачаме да биде лесно за употреба, да се лесно да се снајде корисникот, да не најде таа информација која што му е потребна или таа функционалност. Тие продукти кои што навистина добро тоа ќе го решат, дефинитивно се наградени од корисниците и од клиентите. Повеќе ги користат, не користат конкурентски клиенти и на тој начин, по тој квалитет, можеме да се одделиме од конкуренцијата. Третиот, исто така битен елемент, е персонализацијата и можноста да се адаптира на потребите на корисникот. Значи, не треба да предпоставиме дека сите корисници се исти и дека секој има исти потреби цело време. Тие производи кои што знаат како да се адаптираат, кои што знаат да бидат прилагодени на различни групи на корисници, дали по возраст, дали по пол, дали по географска локација или по било што друго, можат да сметаат дека ќе бидат многу поуспешни од нивната конкуренција која што тоа не го земала во предвид. Сакав да најдам некои си примери, се размислува за тоа кои компании навистина го интегрираат дизајнот и UX дизајнот и со тоа се диференцираат од конкуренцијата. Има многу. Ги знаеме скоро сите, али еве ќе ги повториме. Apple според мене е веќе со години на фронтот на иновацијата и нуди овакво производи и сервиси кои што навистина имаат голем квалитет. Луѓето кои што еднаш купиле iPhone, ретко кога се случува да се префрлат на Android. Да, се случува, но бројките и продажбата на Apple тврди дека тоа е минимално. Значи, јас сум исто така од времето не сум сакал поради тој елитистички или скап сервис или производ на Apple да ги користам, сега ги користам. Затоа што ми е convenient, затоа што секој пат работи, затоа што ми е лесно да се префрлам од еден девајс на друг девајс. Airbnb е платформа која што навистина се проби напред дисрапт во тој рентинг маркет и вложува и претпоставам дека ќе вложува во подобрување на корисничкото искуство. Има многу голем тим, многу квалитетен сервис, постојано собира информации, ги анализира и ги подобрува. Значи, цело време итерира, да види што може да се направи подобро. Netflix е исто така, според мене, легендарна компанија, без разлика не ги пратам до толку сега бизнис случувањата како е. Не те слушаме само моментов. Дички, дали само кај мене се изгуби звукот или кај сите не се слуша, може да пише во чат? Кај сите. Добро. Океј, неверојатно едно нешто до интернетот на Златан. Сега ќе средиме да ќе му свртам за да пушти хотспот. Дајте ми само 30 на секунди.
Да ги провери слушалките. Најверојатно Јас се до извинувам. интернет. Еве сум. Да. Добро. Јас се извинувам, сега ќе се ставам на хотспот за да немаме вакви прекини. Само момент. Чувме до Netflix. Добро. Ќе продолжам од Netflix, само да го шерувам екранот и Се да гледа се супер. префрлам на хотспот и да продолжиме. Ова беше као мало ЕПП, да не ви дојдат ептени информации одеднаш. Билијам, се слушаме? Океј, се океј, да. Да, добро. Значи сега можеме да продолжиме, да направиме вака. Значи Netflix тоа што го направи кога се пробиваше беше навистина нешто што инспирира голем број на компании на луѓе да размислуваат како нешто што луѓето го сметале за производ, што сакале да го купат и да го поседуваат, може да се понуди на пазарот како сервис. И веќе во денешно време мислам дека скоро сите индустрии или поголем дел од индустриите има компании кои што нудат нешто што било производ, сега да е сервис. Можете да нарачувате храна, можете да нарачувате пијалоци, што све не. Значи све може да биде сервис доколку некој стварно сака и вложи и се обиде тоа да го направи. Figma, мислам дека исто така оди во таа насока. Тоа не е веќе физички производ, софтвер што го инсталираме, туку е месечна претплата, нашите документи се во клаудот, секој пат се достапни, но само додека ја плаќаме сметката. Кога ќе престанеме да ја плаќаме сметката, тој сервис веќе не ни е достапен. Тоа што јас го имам на мојата to-do листа или на reading листата е во наредниот период, а веќе сум почнал да ја читам книга Blue Ocean Method, да видам како овој фреймворк, кој што е исто така стратегија за иновација, слична на дизајн тhinking процесот, но повеќе фокусирана на бизнисот, би можел да ја употребам како UX дизајнер и на тој начин да им помогнам или на клиентите, или на проектите, или на компаниите за кои што работам. Тоа што според мене е интересно за ова, и ова не е адвертайзинг, немам никаква финансиска корист, така да не ја рекламирам книгата, кој сака нека ја најде, нека ја чита, кој не мора, е тоа што се фокусира на пронаоѓање на market space, значи пазар, каде што нема конкуренција, каде што другите компании воопшто не работат или не се присутни. За мене звучи интересно, се надевам дека и во склоп на брейнсторм и на работа на проекти ќе имаме прилика заедно со студентите да испробаме овој фреймворк и да видиме какви резултати дава. И ова намерно го ставив тука затоа што сакам и да потенцирам и да тие што работат или што завршиле академија и да тие што сакаат да се запишат, дека доколку решите да работите оваа работа, оваа професија, требате да бидете свесни дека цело време треба да учите, цело време нешто ново ќе се измислува, за да можат компаниите да имаат конкурентска предност над другите. Кој што кажа, дизајн тhinking процесот не е баш нов. Многу компании го користат. Да, помага, но ако сака некој да биде подобар од повеќето компании, најчесто сака да има и некаков си процес или адаптиран процес кој што го твива за неговите потреби, за неговиот тим или компанија. Сега преминуваме на тоа како да провериме дали нашата идеја навистина има вредност, потенцијал на пазарот. Тоа најчесто можеме да го направиме преку истражување на пазарот, валидација на тие идеи што сме ги генерирале по идеацијата, креирање на прототип и тестирање на прототип. И
тука да не заборавиме и финансиска анализа. Иако јас себе ќе признам, за малку ќе ја изуришев оваа точка, затоа што и на мене не ми е омилена да ја работам или да ја земам во предвид, затоа што се работи за Excel фајлови, се работи за податоци кои што многу пати не ги разбирам, треба некој да ми ги објасни, треба некој да ги адаптира, да види како може тоа да влијае на дизајнот или како можеме ние како дизајнери тоа да го искористиме. Но тоа што чувствуваме нелагодност или е надвор од нашата комфорт зона, не значи дека не треба тоа да го земеме во предвид, затоа што сметам дека баш тие работи кои што ги избегнуваме се работите кои што можеби се за бизнисот од најголема вредност или најмногу можеме да помогнеме доколку сакаме да ги научиме тие работи. Јас можам да споделам дека секој пат кога сум работел за некој си клиент и кога клиентот на вистина приметил дека јас стварно сакам да научам и да разберам како функционира неговиот бизнис, кои се неговите проблеми, кои се неговите потреби, што сака да постигне, комуникацијата секој пат се подобрувала, повеќе учествувале, повеќе сакале да и биле заинтересирани за тоа што се работи, како се работи, иако одма ќе кажам дека тоа не значи дека сум ги добила сите информации што јас сум сакал да ги добијам. Затоа што треба да бидеме свесни дека во секој бизнис има информации кои што се од како се вика тоа, confidential или internal nature. Значи тие информации не може да се шеруваат со било кој, било кога, така лесно. Требате да изградите доверба, да имате некаква си одговорна позиција и да дојдете до некаква си одговорна позиција за компанијата да може да ви верува и да сподели такви информации со вас. Но да се вратиме на темата за истражувањето. Значи, анализата на пазарот е многу битна, но тоа што го имам приметено, а и сам сум го правил, повторно ќе кажам да не свати некој дека се правам дека сум подобар од другите, според мене една од работите што гледам дека ми помага барем во Brainstorm како инструктор е што имам направено многу грешки и што искуството од тие грешки што сум научил го споделувам со студентите и они сметам дека тоа го ценат затоа што не мора да ги повтараат истите грешки, а по некој пат и тие приказни се смешни, така да ќе се насмееме. Анкетите и прашалниците, исто така. И интервјуата со корисниците се многу битни. Секој пат кога ќе почнеме да претпоставуваме дека знаеме за некој што сака, како сака, без да вложиме енергија и труд, со тоа мислам дека гарантирано ќе направиме грешка и ќе понудиме решение кое што нема да ги задоволи потребите на корисниците. Интервјуата се малку подлабинско истражување и тие се повеќе треба да се насочат кон оставање на соговорникот да објасни што размислува, како се чувствува, што го нервира, што сака, значи open-ended question, без да му наговестувате дали сакате позитивен или негативен одговор. Требате активно да слушате во тие конверзации, значи многу често јас кога разговарам или кога слушам некој, ќе поставам под прашање. Ме интересира за ова, ме интересира за она. Со тоа се продлабочува дискусијата и повеќе дознавате. Доколку само пасивно слушате, тогаш мислам дека има ризик дури и тоа све што е кажано, голем дел да го заборавите. Природата на човечкиот мозок и меморија е таква. Памтиме само некои си селективни работи. Наблюдувањето и следењето на корисничкото однесување или на тоа како се однесуваат корисниците и клиентите е исто така многу корисно искуство за дизајнерите. Многу информации може да се приберат и големо разбирање за тоа што се случува и како се случува. Истото е малку проблематично да се изведе, затоа што може да изгледа малку крипи, вие некого да следите и да го гледате цело време
што работи и како работи. Значи треба да размислите како тоа да го направите без тоа да му биде непријатно на на корисниците или на клиентите што ќе ги следите. Тоа може да биде со најава, може да биде дека разговарате со еден, да ги наблюдувате други. Значи има методи кои што може да помогнат тоа да биде изведено на еден филм и продуктивен начин. Кога веќе сме завршиле ресерчот и анализата, доаѓаме до делот каде што треба да генерираме некакви идеи. За да генерираме некакви идеи, првиот чекор и најбитниот чекор според мене, ние да го идентификуваме и дефинираме проблемот точно. Значи, многу пати дизајнерите решаваат проблеми кои што воопшто не се битни или се многу малку битни или имаат многу мал импакт врз бизнисот. Секој пат треба да ја насочиме нашата енергија и креативност и продуктивност кон решавање на тие проблеми или кон реализирање на тие предности или опортунитија кои што имаат најголем импакт на бизнисот. Најпрост пример е доколку се работи на редизајн или на подобрување на некој си софтвер, секој пат треба да се отиде да се разговара со тимот кој што нуди поддршка. Значи, тие се првиот фронтлайн, што се вика, за тоа корисниците кои проблеми ги имаат. И може да ви дадат информации, можете да се консултирате со нив и да видите што најчесто се пријавува, што најголеми проблеми прави и тогаш да се фокусирате на тоа. На крајот на краиштата, да, ќе се смени и бојата, ќе се смени дизајнот, но ако не се решат проблемите кои што не само што генерираат фрустрација кај корисниците, туку генерираат и трошоци и негативен публицитет за компанијата. Значи, фокусирате се на тоа што има најголем импакт на бизнисот. Идеите ги валидираме исто така со изработка на прототипови, clickable, HTML, какви и да се, и најчесто тука фокусот е да се направи MVP, Minimum Viable Product, или продукт со минимум функционалност, кој што ќе ги задоволи барем основните потреби или сценарија за корисниците, за да веднаш можеме тоа да го понудиме на корисници, на потенцијални клиенти, да видиме кој е нивниот фидбек, затоа што едно е нешто, ние што меѓу себе ќе си го збориме, ќе си кажуваме дека сме најдобри, дека ова е супер, дека ова бака, дека она онака, друго е кога ќе му го дадете на некој што не е дел од тој тим, не знае што се случувало, може да даде многу пообјективно и покритично, но и по-конструктивен фидбек. Пред некое време работевме за еден шведски стартап и на нашиот клиент му беше најбитно да му испорачаме нешто што може да се клика, да може да отиде по тие потенцијални клиенти, да види дали навистина тоа што ние сме го смислили во нашите глави е вредно и дали би платиле за тоа. Врз база на тоа, со подпишување на letter of intent или со давање на recommendations, после тоа тој стартап може да иде и да бара фандинг. Значи на тој начин може да почне да работи. Тестирањето, повторно ќе го кажувам пак, мислам дека повторувањето е мајката на знаењето. Најбитна активност за да се соберат информации за тоа дали некоја функционалност е добра, дали нешто е лесно да се користи, дали нешто е тешко да се користи, дали нешто не се користи, па од таа причина можеби не треба да се вклучи во официјалната или првата верзија на некој си производ. Доколку направиме нешто и сме толку задоволни со тоа што сме го направиле, да воопшто не сакаме ни да го тестираме, мислам дека пропуштаме огромен потенцијал. Да, можеби тоа што сме го направиле е стварно добро и стварно ќе биде успешен производ. Но ризикот според мене е неприфатлив, а тестирањето може да се направи, не мора да биде комплицирано тестирање. Герила тестирање е метод кој што многу компании го користат или го практикуваат, а тоа е едноставно, дали ако е за мобилна апликација, отидете на место каде што има многу луѓе,
понудете да ги частите чај или кафе, дајте им ја апликацијата, нека ја истестираат, забележете го нивниот фидбек, видете дали се снаоѓаат и соберете го тоа, однесете го назад во компанијата или во тимот и видете какви промени, какви подобрувања можете да направите. За да направиме добар прототип и добро тестирање, секој пат требаме да се фокусираме на тоа што е во стратегијата. Значи, кои функционалности се најбитни за да се исполнат бизнис целите и корисничките потреби. Многу често се случува да и основниот прототип и дизајните вклучуваат функционалности, елементи, идеи, содржини кои што воопшто не се релевантни или битни или од големо значење за minimum viable product. Причините се најразлични, по некој пати смешни. Екранот беше празен, поубаво е вака. Не разбирајќи дека со тоа само го комплицираат и го зголемуваат ризикот да тоа што е испорачано не биде како прво добро разбрано, не се собере добар фидбек од тестирањето, не се направат тие потребни промени за да сето тоа функционира и да биде успешно. Финансиската анализа и анализата на ризиците, теми од кои што јас бегам, затоа што не се интересни за дизајнерите, но се битни за бизнисот. Треба да направиме напор и секој пат да бидеме барем свесни, да ги знаеме и за тие што навистина сакаат да бидат од вредност или да помогнат на компанијата, да се потрудиме да разбереме на кој начин тие ризици, на кој начин тие финансиски трошкови или опортунитија може да влијаат на дизајнот на корисничкиот интерфейс, на дизајнот или дефинирањето на user journey-то, на дефинирањето на новите функционалности што треба да се вклучат во наредната верзија. Секој пат треба да се размислува не да се избегне ризикот, туку да се види како, доколку нешто се случи, тој ризик се реализира, дали можеме да смислиме некаква си стратегија за да се минимизираат негативните последици од таа случка. Значи, не можеме да бидеме секогаш апсолутно сигурни, по некој пати сакаме да ризикуваме. Ризикот, high risk, high gain. Значи, тие што не сакаат да ризикуваат, што не ќе да се изложат на непријатност, тие многу ретко ќе добијат голема добивка. Не знам каде читав, не ми текнува сега, дека во Америка повеќе од 99% од стартапите пропаѓаат. И кога го прочитав тоа, прво ми беше малку чуден тој податок, но после долго време доволно мислам дека и пораснав и се уозбелив за да разберам уствари кој е мајндсетот и колкава почит треба да имаме кон луѓето, предприемачите кои што ги знаат тие ризици и наспроти тоа вложуваат и кога нема да успеат ќе почнат пак, значи не се откажуваат. Тој мајндсет е многу редок кај луѓето. Најчесто луѓето работат за некој, земаат плата и најчесто се жалиме за тоа. Вака е, така е, големо е, мало е, сакаме овака, сакаме онака. А собствениците на компаниите, наспроти тие шанси што се спротив низ, се одговорни и креираат можности за сите нас. Така да според мене требало да имаме респект, требало да сакаме да научиме како најдобро да им помогнем и на компаниите и на тимовите. Не треба да има анимозитет или да викаме лоши капиталисти, лоши девелопери, лоши менаџери, лоши шефови, туку да разбереме на кој начин можеме да ја подобриме соработката или разбирањето помеѓу нас и нив.
доаѓаме до представување на user journey-то на начин кој што е разбирлив или корисен за бизнисот. Ова е нешто што според мене е многу интересно и многу битно и може исто така да се аплицира и на други UX артефакти или работи што ги работиме, правиме и испорачуваме. Али ова е многу добар пример. За тоа да го разбереме, треба да разбереме што е user journey, зашто ствари за нас како дизајнери е битен, како тоа изгледа, како е визуализирано и на кој начин уствари ние треба да го адаптираме тоа или да го објасниме за да биде интересно и лесно разбирливо за бизнисот. Значи, user journey-то е уствари документирање на целиот процес кој што еден корисник го поминува од почетокот до крајот на користење на некаква си апликација, дигитален продукт или услуга. И тука се забележуваат сите моменти каде што имаме директен контакт со апликацијата, кој е тој момент, што е тоа што корисникот сака да го направи, што е тоа што апликацијата во тој момент му го испорачува или му го прикажува или го известува и се трудиме исто така доколку можеме да документираме дали е тоа позитивно искуство или дали е тоа негативно искуство. Дали негдека корисникот заглавува, не му е лесно да се снајде, дали предизвикува фрустрација, дали предизвикува некаква си негативна емоција. Иако во најголем процент ние како UX дизајнери треба да се трудиме или се трудиме да предизвикаме позитивно искуство, нешто да биде лесно и за разбирање и за користење, тоа не е баш во 100% од случаите. Има случаи каде што корисничкото искуство во некоја си точка или момент треба да предизвика и емоционална состојба која што е негативна. Да речеме, например, не верувам дека ни една осигурателна компанија не би можела да продаде животно осигурување ако се обидува да го продаде преку позитивни емоции. Значи, морате да го пренесете или да го натерате корисникот да ги разбере ризиците по неговиот живот, шансите колку и да се мали нешто да му се случи, за да купи животно осигурување. Значи, тоа е еден пример каде што и негативната емоција може да биде корисна во user journey-то и за бизнисот. Гейминг индустријата, да речеме, посебно мобилните игри, имаат направено системи за геймификација, кои што се ептен тешко, кои што крајните корисници, геймери, многу тешко ја разбираат. Али тоа е све направено со цел да се максимизира профитот кој што тие игри на мобилни го генерираат за компаниите. Може да дебатираме дали е тоа добро или лошо. Дефинитивно не е не го крши законот, значи дали е етички или не е, тоа е веќе друга дискусија, но компаниите тоа го прават и заработуваат многу пари. Главната разлика, посебно според мене за веб базирани производи, дали е тоа апликација или вебсайт, помеѓу user journey-то и тоа што бизнисот сака да го разбере, да го види, е представено со овие две слики. Значи, од левата страна имаме нешто што се вика инка и најчесто се применува за анализа на успешност на определен дигитален производ, дали е тоа вебсайт, да кажеме. И што е тоа што се мери? Мериме колку луѓе го посетиле нашиот сајт. Од тие 100%, определен процент на посетителите решаваат да креираат акаунт на нашиот сајт. Го бележиме тој процент. Од тој процент сакаме корисниците не само еднаш када да се логираат, тоест да креираат акаунт, него да доаѓаат постојано, да купуваат, да користат, да гледаат реклами. Од тие што ќе доаѓаат и го користат редовно
производот, сакаме исто така некои од тие корисници и да ни платат. Од тие што платиле, и претпоставувам дека се задоволни, иначе зашто ви платиле, сакаме определен процент нашиот производ или сервис да го препорачаат и на други, и тие други да станат наши корисници. И кој што гледаме тука, цифрите се поприлично малески. Од 100%, само 1% може да платат. 0,5% имаме upsells од тие што веќе платиле. Тие бројки, тие евенти, ние треба да ги преведеме и да ги споиме со тоа што прави корисникот по определен момент на веб-сајтот. Дали се регистрира, дали се логира, дали има проблем некаков или позитивно искуство, но уместо да ги користиме фразите и терминологијата која што бизнисот може би ја разбира, може би не, но дефинитивно не ја вреднува, не ја користи во процесот на донесување на одлуки. Ние сме тие што треба да ги адаптираме работите и да кажеме во овој момент се случува retention, во овој момент се случува нешто друго, во овој момент се случува нешто друго. Значи секој пат треба да размислуваме, а ние што го правиме, дека го правиме за ние подобро да разбереме кои се корисниците и бизнис потребите, но тоа не значи by default дека тоа ние што го правиме и го испорачуваме, сите други го разбираат или знаат да го вреднуваат. За тоа да го постигнеме, ќе треба да вложиме малку повеќе труд и да видиме на кој начин размислуваат, комуницираат тие други луѓе кои што се дел од нашиот тим или од нашата компанија. Тестирањето, повторно ќе го кажам, мислам дека ова трет пат што го кажувам. Значи, кога и да се работи на некој си дигитален производ, кога веќе имаме некакви си идеи, дури не мора да биде и MVP, може да бидат само 2 екрани за една функционалност, па да ги тестираме, да користиме A/B тестинг, да видиме која верзија од функционалноста е полесна, подобра, поубава, без разлика. И на тој начин, со такви мали тестирања, ние итеративно да го подобруваме квалитетот на корисничкото искуство, дури и пред да се направи MVP-то или прототипот. Значи, колку повеќе тестираме, колку повеќе собираме информации од реални потенцијални клиенти, тоа повеќе и нашата сигурност во тоа што го правиме и го испорачуваме се зголемува. Така да немојте да го забравате и да го занемарувате тестирањето. Колку и да изгледа небитно, колку и да не ви е пријатно, колку и да не знаете како да направите, има многу ресурси, има многу лесни начини на тестирање, дури има еден метод на тестирање кој што се вика Ask Your Mom. И во принцип ќе направите нешто, прашете ги тие што се со вас дома, дали е мајката, таткото, сопругот, сопругата, не е битно, значи некој што ви е во близина, прашете, добите фидбек. Најчесто јас кога ќе прашам, мојата сопруга кога каже да, супер е, без ништо друго, значи дека уопште не е интересно. Барате некако си engagement, барате некаква си реакција, барате некако си прашање, затоа што мене сопругата да ме откаже, ќе ми каже супер е, браво, си толку, завршена работа. Значи секој пат размислувајте да тоа да тестирате за да дознаете нешто, не за да ви кажат дека сте најдобар и дека е дизајнот или решението супер. Тоа е некорисна информација. Да, може би годи за егото, boost confidence, малецо ќе добиете, али мислам дека не е вредно за успоредба со тоа да некој навистина ви даде конструктивна критика. Полека се ближиме и кон крајот на последната тема за која што планирав да зборам вечерва, а тоа е на кој начин тој потенцијал, тие идеи ние што ги имаме во главата, пошто како дизајнери или потенцијални дизајнери многу често сме од импресија дека нашите идеи се најдобри. Може би се најдобри, не знам. А проблемот или предизвикот е на кој начин
ние тие идеи што ги имаме на најлесен начин, најенгейджинг начин, да ги испрезентираме, искомуницираме кон бизнисот или кон девелопмент, за да истите не разберат, за да истите може би ги одобрат тие идеи, ги прифатат или ни дадат фидбек за да можеме да ги подобриме. Затоа што морам да бидам искрен, за тие 20 години што работам како дизајнер, мислам дека јас сум имал одлични идеи и знам многу луѓе што имале навистина одлични идеи. И мислам дека да си има одлична идеја и не е така ретко. Не е голема реткост. Затоа што од имање на одлична идеја до реализација и до пуштање на таа идеја на пазарот и што ќе се случи на пазарот со таа идеја е многу комплексен, макотрпен и тежок процес. Најчесто и најдобрите идеи, ако имат лоша реализација, никој нема да ги достигне. Тоа што ние како дизајнери можеме да го направиме за да бизнисот навистина разбере што сакаме да кажеме и начинот или техниките кои што можеме да ги користиме да ги презентираме нашите идеи се следните. Значи, сторителинг или раскажување на приказни треба да користиме континуирано и упорно во нашата работа, затоа што не сме научени, без разлика колку и во бизнисот го сакаат Екселот, диаграмите, питите, баровите, чаровите, тие се само visual clues, како да кажеме, значи дополнување на тоа што некој сака да го пренесе или да го каже. Колку добро знаеме да раскажуваме, колку лесно тие што ја слушаат нашата приказна може да ја разберат, толку подобро можеме да поминеме или толку подобро може да бидат прифатени нашите идеи. Тоа што мислам дека е најбитно при сторителингот е да знаеме на кого ја кажуваме приказната, да знаеме на кој начин комуницира таа личност или тие луѓе или таа професија, кои се термините што ги користат, на која позиција се наоѓаат луѓето, ако е некој на висока менеджмент позиција, тие луѓе најчесто имаат и многу малку време и многу тесен фокус. Значи треба да бидеме многу концизни, треба да знаеме за многу кратко време да го кажеме тоа што е битно и нормално да биде тоа кажано на engaging начин, да биде интересно. Тоа што е кратко и јасно, посебно за бизнисот, комуницирање на идеи, најчесто се препорачува да се користи pitching технологијата при презентирањето. И во принцип, тоа ни дозволува да една комплексна тема или проект можеме да го презентираме преку неколку главни точки, најчесто се 3-4, и тоа можеме да го направиме за 3-4 минути. Значи, тоа е совршено за поголема публика, каде што организација на таков состанок е многу тешко да се направи. Луѓето немаат време, или за менеджмент сопственици, кои што немаат многу време, ниту фокус да ве слушаат пола сат, да објаснувате за целиот процес од персони до анкети, до конкурентски анализи. Нив ги интересираат резултатите, што сте креирале и како тоа што сте го креирале на нивниот бизнис им ги решава проблемите, дали им генерира повеќе профит, дали ги намалува трошоците, дали го подобрува квалитетот на некој си сервис или производ, или го зголемува задоволството кај корисниците, дали треба да бидеме концизни, да кажеме што ќе кажеме, после тоа да го кажеме и на крај да го повториме што сме кажале. 3 пати да повториме, за да се осигуруваме дека некој ќе не чуе, пошто во една група на луѓе,
ако добро ми текнува 20% од луѓето по секој момент им лета паметот и не размислуваат или не се фокусираат на тоа што се збори или што се прикажува. Тоа е реалност. Колку и да сакаме ние да мислиме, кога сме цело време фокусирани, сконцентрирани, по некој пат ќе ни забега паметот, ќе се замислиме за нешто, ќе видиме нешто, ќе се деконцентрираме. Значи тоа треба да го земеме во предвид. Затоа повторувањето за презентерите по некој пат изгледа дека ќе станат досадни, но според мене за слушателите многу корисно, затоа што ќе се осигураме дека навистина сме го кажале тоа и навистина не слушнале и навистина не разбрале. Значи тука е крајот на мојата приказна вечерва. Се надевам дека ви беше интересно. Се надевам дека нема да кажете само супер беше, туку и малку ќе искритикувате и со тоа ќе покажете дека всушност и активно сте слушале. Вилијам, дали си тука со нас ти? Затоа што мислам дека овој тука слайд е твој слайд и ќе можеме да преидеме на Q&A сесијата. Повеле. Така, фала ти многу, Златан, на предавањето. Дечки, уште еднаш ќе ви испратам линк во чат каде што може да ги поставувате сите прашања кои што ги имавте во текот на презентацијата. Исто слободно споделете фидбек за предавањето во чат. Кој што најавив и на самиот почеток за сите кои што сте тука за да дознаете повеќе околу академијата, ќе гледам да бидам многу краток, во некои 120 секунди, 2 минути да ви ги објаснам најважните работи околу академијата. 5 работи ќе влезам овде на слайдшоу. Првата, инструкторскиот тим, значи луѓето кои што би предавале на академијата. Овде денес го запознавте Златан, кој е сениор UX дизајнер, Маја Митровик, UX UI дизајнер во CodeArt, Мартин Теновски, исто така сениор UX дизајнер со повеќе од 6 годишни работно искуство, и Александар Нофитовски. Така што учите од луѓе од индустријата кои што ви пренесуваат реални инсайци и реални знаења што се случува тековно во сферата на UX UI дизајн. Изоев два од најскорешните реални проекти. Едниот е редизајн на веб страницата на Донирај компјутер, другиот е целосен UX UI дизајн на Infinity Travel веб страната, така што се работи за реални клиенти на реални проекти. Издвоив овде 6 од успешните приказни од академијата. За сите успешни приказни ќе ви ги линкуваме во мейлот со снимката од овој настан, за може да прочитате повеќе за нив. Прашање кој што често се поставува, дали сертификатот е признаен, дали е акредитиран и така натаму. Од изминатава есен, сите кои што ќе завршат академија на Brainster добиваат сертификат од Brainster и од Brainster Next, која е институција акредитирана од МОН, така што добивате сертификат кој е акредитиран од високо образовна институција. И за крај секогаш кажувам гордоста на Brainster Partnerships Team, односно тимот кој е заложен за многу на компании на кои што вие би работеле на реални проекти и понатаму за пракси за вработување. На овој слайд пишува 100 партнерски компании, моментално тоа се некои 140-150 партнерски компании со кои што соработуваме. И на крај еден слайд оставив уписите на Академијата за UX UI дизајн се веќе во тек. Уписите се за есенски уписен рок, значи Академијата започнува од есен. Се извинуваме на сите за кои што не стигнавте да аплицирате за пролетниот уписен рок. Групите се веќе затворени од овој настан, така што уписите се за есенски уписен рок, а на десната страна може да видите Brainster Next College, кој што од оваа година ќе има и студии за графички и UX дизајн. Така што ќе ви споделам на четот линк до овие две програми. Слободно секој кој што сака да продолжи понатаму, ќе закажете, ќе имате повик со некој од нашите кариерни советници, видите дали е добар фит
академија, факултет, дали сте воопшто добар фит за UX UI дизајн или може би е некоја друга насока подобра за вас. Така што ќе ви споделам сега линк од тоа во чет и може да преминеме на Q&A сесијата. Било веќе едно прашање поврзано со егото на UX дизајнер, Златан веќе го спомна, така што може да направам екзит од тука и да отидеме на прашањето. Ево, дали егото на еден дизајнер може да доведе до занемарување, само вака да име да отидеме топ voted, се родиме пак, дали егото на еден дизајнер може да доведе до занемарување на корисничките потреби и колку често сте го сретнале во работата? За жал, го имам сретнато често и за жал исто така не го гарантира дека корисничкото искуство нема да биде на соодветен квалитет и дека нема да се решат соодветно потребите на корисниците и целите на бизнисот. На времето, не сум сигурен со која група, но имавме интересна дискусија баш за тоа и се обидував да го објаснам концептот на selfless и selfish дизајн. И може би зборовите на англиски преведени на македонски или некако беа малку збунувачки, затоа што selfless кај нас, или така луѓето го разбират, као дека не се грижиме за сопствените потреби, као да работиме за безпари, не го земаме во предвид нашето добро, што не е уствари целта или концептот или значењето на selfless дизајн. Selfless дизајн е кога приоритет ставате на потребите на бизнисот и потребите на корисниците. Работите за нивно добро и после тоа резултатот од вашата работа е со таков квалитет или со таква форма или со таков визуелен изглед, каков што е соодветен за тие две работи. И со тоа можете или да се фалите, или да се жалите, или да го криете како сакате. Но, ако почнете да размислувате, дали тоа добро изгледа во моето портфолио, дали јас сакам така да личи тоа, тогаш веќе преоѓате во тој selfish дизајн. И јас сум бил крив по некој пат за такво размислување. Не сум совршен. Тоа што ми помага во последно време е да комуницирам со што поголем дел од тимот, за да ги разберам и нивните, да речеме, размислувања, ставови и да сватам дека сите сакаме да направиме добро, да имаме добар резултат, но некој пат не се разбираме доволно за тоа да го постигнеме и после тоа тие кавги дополнително стануваме егоистични. Кој е во право, кој е попаметен, него си такви ситуации. Добро прашање, навистина. Мило ме што го поставивте. Супер, одиме на следното. Дали еден графички дизајнер може да се нарече дека е UX UI дизајнер, дали може да работи UX UI и што графички дизајнер не знае, а што UX UI дизајнер знае? Тешко прашање со овие етикети. Мене кога ќе ме прашаат, јас се уште се декларирам или само идентификувам како дизајнер. Значи без етикети ваква или таква, затоа што за мене дизајнот е процес на решавање на проблеми. Тоа е главната функција или вредност на дизајнот. Термините како што се user experience, user interface, usability, графички дизајн, се термини кои што се измислени од индустријата и за потребите на бизнисот, за да може да ги класифицира активностите, да може да ги продава ресурсите, да може да каже дека знае нешто или дека може нешто да направи. Така да, дали некој ќе каже дека е графички дизајнер, ќе знае да работи UX UI, можно е. Дали некој ќе каже дека е UX UI дизајнер, а не знае да работи тоа, и тоа може. За мене таа UX/UI дизајнер не е титула, веќе професија, е измислена од пазарот поради не знам,
потреба за поедноставување. Ни треба дизајнер кој што ќе работи UX и UI, ќе го наречеме UX/UI. А иначе видовме UX-от колку све покрива професии, и тоа значи дека некој може да дојде од архитектура и да биде UX дизајнер, некој може да дојде со бекграунд во психологија и да биде UX дизајнер, некој може да дојде со бекграунд од computer science и да биде UX дизајнер. Многу работи се опфатени од UX дизајнер. Така да фокусирајте се на тоа да генерирате нешто што на некој ќе му помогне или ќе му реши проблем, а оставете ги титулите за другите. И ако ви кажат дека сте UX и UI, кажете добро, UX и UI сме. Ако е тоа нешто што на него му помага, мене ми окей. Вилијам, не знам дали примети, некој пиша во четот дека линк некој си не работи, што го имаш споделено во Zoom четот, така да може да дзирнеш. Ќе проверам. Може да има на следното прашање додека го одговараш ке дзирнам. Што би им препорачале на сите почетници во оваа сфера? Сега не знам, Вилијам, дали е окей мала реклама тука да пуштиме за Brainster. Значи, овој Вие- евент... As long as е искрена, сега се... ја не кажувам нешто што не мислам, сема ако некој не ми плати многу пари. Така да, хинт, Brainster не ми плаќа многу пари. Повеќе од пасија што го работам и навистина сакам да помогнам на тие млади луѓе што сакаат да станат дизајнери и сакам да се потрудам да не ги повторуваат истите грешки што и јас сум ги правил. Така да за сите што сакаат да почнат со оваа професија, би им препорачал да размислат, да дојдат во Brainster. Единствена причина што тоа сметам дека навистина држи вода е што не знам друга академија каде што навистина може да работите на 3-4 реални проекти за реални клиенти и да искочите од академија со портфолио кое што има такво нешто. Значи, знаењето, темите, менторите, сето тоа може да биде релативно, на некој да му се свиѓа, на некој да не му се свиѓа, некој да научи помалку, некој да научи повеќе, али да имате прилика да работите со реални клиенти, тоа мислам дека многу ретко се наоѓа и сум стварно благодарен на Brainster што има таква репутација и што клиентите имаат таква доверба да дојдат и да дадат шанса на студентите да работат. Вилијам, добра реклама беше. Не беше претерана. Добре. Испратив линк во чет, дечки, повторно за до интерапт, се надам дека се во ред. Да видиме, стигнавме до овде. Ајде да направиме рефреш дали има некоја топ voted прашање сега. Дојдеме според тоа. Колку UX UI тимот може да креира нешто што се смета дека е важно или неопходно за корисничкото искуство, ако девелоперите сметаат дека тоа, ресурсите и времето биле недоволни или лошо употребени? Па сега. Не знам, јас многу фирми каде што девелоперите решаваат што ќе се прави и како ќе се прави. Барем не мислам дека има многу фирми кои што се уште постојат, каде што е таква ситуацијата. Има фирми каде што девелоперите имаат големо влијание, али ја го почитувам тоа и не мислам дека UX UI тимот, посебно кај нас, има доволен кредит или се докажал доволно за да можеме да се мериме со девелоперите. Кој што кажав, млада професија сме. Може би јас сум премногу самокритичен за тоа, затоа што тргам од себе си, не сум совршен. Сум предложувал, сум давал идеи, сум генерирал дизајни, кои што на вистина, кога девелоперите кажале не е изводливо, не може сега да се направи, ретроспективно, мислам дека биле во право. Затоа што за мене тоа било слика, неколку пиксели, неколку копчиња, они сето тоа треба да го реализираат, да функционира и да биде корисно и да не представува ризик. Значи, ние
не сме вклучени, или барем ја не сум бил вклучен во целосниот процес, за да и јас навистина осетам ownership и да носам одговорност за сето тоа што се прави. Така да повеќе сум да разбереме и да научиме како да работиме подобро со девелоперите, него да се надпреваруваме кој е во право. Што треба да се поседува или да се знае за да се стане дизајнер како почетник? Комуникативни способности, прашување, слушање, критичко размислување. Не ви треба креативност, не затоа што креативноста не е добра, или затоа што не сте креативни, затоа што јас барем не знам за некоја сеопшто прифатена дефиниција за креативност, ниту пак за метод за мерење на креативност, ниту пак за метод за, како да кажеме, за подобрување или воспоставување или генерирање на креативност. Требате да бидете исполнителни, требате да сакате да учите, требате малку со егото да си поработите, али дефинитивно имаше една изрека на времето, секој може да биде дизајнер. Ја не се согласувам за тоа. Исто што секој не може да биде доктор. Некои луѓе се плашат од крв или не им е убаво. Значи не може да биде доктор. Ако не икете вие да зборите со луѓе, ако не икете да објаснувате, ако не икете да вистина не ве интересира да дознаете како некој размислува, како се чувствува, тогаш не верувам дека би биле успешен дизајнер. Би можеле да бидете дизајнер, али колку ќе бидете успешен, тоа е друго. Дали требаат некои познавања од технички аспект? Најуспешните студенти со кои што јас сум работел биле студенти кои што знаеле да комуницираат, биле елоквентни, знаеле активно да слушаат, да прашуваат и критички да размислуваат. Имаше неколку студентки кои што навистина ме импресионираа мене, колку брзо напредуваат, какви резултати покажуваат. И еве наградно прашање, што мислите од која професија, од кој факултет беа тие студентки? Дали да им дадеме на студентите сега да пишат во четот, да видиме што ќе пишат. Ако некој има гест, нека пише на Ако чет. некој има гест, нека пише, а ако не, јас ќе кажам малку покасно, откако ќе одговорам уште некој прашање. Добро. Океј. Може и прочитаме одговорите од чет на крај. Со кои програми работи еден UX UI дизајнер, пример кога се дизајнира на веб страна на кој начин се оживува истата со функционалност, дали дизајнот се префрла на девелопер или и тој да го работи UX UI дизајнерот и на кој начин? Добро прашање ова, посебно за нашиот локален пазар, пошто многу пати со студентиве сме разговарали и они ми кажуваат, и од Бренстер истото го имам разбрано, дека македонските компании, посебно за почетнички позиции, бараат UX и UI дизајнерите да знаат и фронтенд. Са, дефиницијата на знаење фронтенд, мислам дека е малку непрецизна. Сакаат да дизајнерот знае барем малку HTML, CSS и JavaScript, basic knowledge. Не дека треба да програмираат нешто advanced. Така да, тоа е состојбата во Македонија, барем така ми маат кажем. На други места, јас не знам дека од UX и UI се бара да, посебно од UX дизајнери, се бара да знаат фронтенд. Алатките, фигмата е сега најмейнстрим. Мислам дека XD то више стана ирелевантно. Има компании кои што апсолутно нема да користат фигма, не користат и нема да користат фигма. Една од тие компании е Apple. Мислам дека е тоа поврзано со архитектурата и екосистемот на фигма, затоа што некои компании не ќе документите да им бидат на клауд и да не бидат во нивна физичка собственост. Така да
Сега во моментот не ми текна како се викаше алатката, која што мислам дека само на iOS, тоест на macOS функционира, али скетч, еве некој. Мишела, фала ти многу што ме спаси. Скетч, некој го користат, али веќе тој станува ирелевантен, али најкорисна алатка што за мене како UX дизајнер е сега во последно време FigJam или било каков whiteboard концепт, каде што уствари можеме да колаборираме, да собираме информации, да ги презентираме, да се организираме и такви некои си работи. Значи, додека стигне цртањето, има уште многу. Добро, Океј, идеме на следно прашање. прашање од Иначе, Ајде, слободно. во однос на професијата и на факултетот, беше правен. Значи, имаше 3 колешки, сите 3 беа одправен. Јас по-елоквентно, по-јасно, по-engaging комуникација не сум чул. И после тоа баш се заинтересирав дали е тоа нешто до баш тие колешки или има нешто до правниот факултет и дознав дека уствари барем по професија ако се гледа најдобри раскажувачи на приказни, не најдобри, се извинувам, грешка. Највисоки раскажувачи на приказни се адвокатите. Така да има нешто во правниот факултет. Идеме на следно прашање. Значи, Стефан Велерски погоди, пише од чат. Прави. Океј, супер. Прашање од Андреј, често го поставувам прашањето дали во иднина ќе биде баран ова работна позиција или ќе биде запоставена. Зависи што размислуваш или што подразбереш под иднина. Дали е тоа за 5, за 10, за 50 години. Не сум ќе мора само малку да го уклучам мојот хотспот на полнење телефонот. Аз смет Се уште не сецкаш. по тоа подразбирам дека ќе расте побарувачката за тој кадар и ќе расте вредноста, затоа што, кој што напоменав неколку пати, видовме дека UX UI дизајнот е професија што покрива голем број на научни области, што исто така бара од тие што ја работат таа професија да познаваат и следат процес, да заклучоците или идеите бидат базирани врз докази некакви што следат, што се резултат на тој процес, така да не верувам дека за брзо време тоа ќе може да се автоматизира, нели у стил на чат GPT, Midjourney или било што друго. Значи, премногу е комплексно и нема таков датасет што викаат, за да може некој си machine learning engine да му го дадеме за да го научи. Сите тие податоци се пропрајатери, сите си ги чуваат истражувањата приватно. Единствено, нешто што може да направи дисрапт, али јас мислам позитивен во тој сегмент, е Figma, затоа што нема сега огромна количина на податоци на дизајн фајлови и може да направи функционалности кои што Figma-та навистина ќе направат подобра од конкуренцијата, али тоа ќе бидат функционалности кои што ќе им помагаат на UX дизајнерите. Да не се грижиме за алајнување на елементите, да не се грижиме за соодветно именување на леери, да може да се генерираат дизајн системи или компоненти автоматски, него си такви работи. Али да не заменат, посебно за таквите innovation frameworks, тоа не гледам дека ќе се случи набрзо, затоа што не треба да заборавиме. AI
е генеративна интелигенција, така ја викаат. Јас не мислам дека е интелигенција, али таа генерира од тој сет на податоци нешто, некаква комбинација, не измислува ново, нема иновација. Нема да го измисли новиот iPhone. Тоа ќе го измисли некој човек. Идеме на следно прашање. Супер, гледам прашање поврзано со софтвер тестерите горе спомна и фронтенд како бараат компаниите со UX. Гледаме еден интересен коментар на чет од Дамјан Педрушевски, кој е студент на Next. Како студент на Next го имавме предметот и на почетокот многу ме нервираше искрено, но тоа се беше додека еден ден не сфатив дека уствари UX може многу да помогне на еден програмер да му работи апликацијата како што треба. Што е голема вистина. Пак ќе кажам, значи, малку, пошто е млада професија, и нели, нема дефиниции, све кажуваме, сите кажуваат UX, али за секој малку различно. Значи, за мене, иднината, наредните 5-10 години, многу програмери, кои што ќе сакаат да останат релевантни, добро платени и вреднувани професионалци, ќе мораат да научат дизајн тинкинг или некој си друг таков фреймворк за иновација, затоа што голем дел од работата физичка на програмирање, на куцање, ќе биде автоматизирана и тогаш веќе они ќе бидат како диригенти, значи, ќе треба да кажат што да се направи и зашто да се направи. Ќе треба да знаат тоа да го искомуницираат и испрезентираат. Нормално дека знаењето што го поседуваат ќе им помогне да го контролираат тој процес на автоматско програмирање од страна на AI многу подобро од некој си друг. Така да тоа го гледам во иднината. Супер, мислам дека се надоврза и нова прашање од Горан, меѓутоа дали имаш нешто плюс да додадеш на тема софтвери за вештачка интелигенција, како тие може да им помогнат на UX UI дизајнерите? Може да ви помогнат без разлика дали сте UX и UI дизајнер, дали сте нешто друго, користете ги на дневно ниво. Дури и да не, како да кажам, дури и да не ви треба, дедицирајте си време во денот саат-два и уместо да скролате на TikTok, Instagram или да гледате некоја си серија, седнете и вежбајте малку со AI платформи, затоа што нема да не смени вештачката интелигенција, но ќе не сменат луѓе кои што знаат да ја користат ефикасно и ефективно таа вештачка интелигенција. Тоа е препорака и за мене. Предавањето, презентацијата и сликите се изработени со помош на ChatGPT, со помош на Midjourney и на вистина бев фрапиран колку отпор имав спрема тоа, колку време ми требаше, околу 4 сати ми требаше за да го направам сетапот, за да можам да почнам да генерирам содржина за презентацијата. Така да сигурен сум дека може да биде и подобра и ви благодарам на разбирањето. Повелете, продолжете. Тоа е разликата помеѓу UX дизајн и софтвер тестер. Не знам што е софтвер тестер, али супругата е заинтересирана да стане, така да анонимус слободно споделете информации да можам јас да пренесам. Океј, можеш слободно да на ликот што спорив поговоре кога ќе аплицираш може да ти ги објаснат двете академии што се изучува на секоја поединечно за да си одлучиш дали едно од нив ти одговара или која. Значи за сите вие што сега размислувате за некаква си академија, за која професија, за сите тие теми. Посебно е битно да почнете да користите AI алатки. Затоа што AI алатките на тие што веќе работат, што се мид, сениори, навистина ќе им помогне да им ја зголеми продуктивноста, да направи да се подобри, поквалитетни, но ќе отежне за вас што ќе почнувате и што ќе сакате да влезете во индустријата, затоа што, како се вика тоа, скалилото ќе биде повисоко за да влезете. Така да, challenging, да, али не значи impossible, или не значи дека во други времиња исто не им било challenging.
Прашање од Филип, како реагирате на негативните повратни информации, односно фидбек, од каде добивате инспирација за нови иновативни идеи? Значи, реагирам на негативни повратни информации или на критика или на ова не чини или такви работи, како и секое човечко суштество. Не ми е убаво. Значи, не може да ви е убаво, или може би мал процент од луѓето уживаат у тоа, не знам. Али нормални или најголем процент на луѓето не ќе тоа да го слушнат. И на вистина треба да се вложи енергија за да фрустрацијата не се покаже премногу, затоа што тоа на вистина не е корисно. На мене највеќе ми помогна тоа што почнав да го прифаќам и се надевам дека по голема мерка го прифатив agile mindsetот, кој што ме научи да не размислувам да бидам најдобар или не размислувам за тоа колку добро нешто ќе сработам, туку да се фокусирам на тоа наредниот пат да бидам малку подобар барем, или наредното нешто што ќе го направам да биде подобро. Така да негативните критики ги сваќам конструктивно и гледам да научам нешто за да не го повторам тоа, за да не го добијам тој фидбек тоа. А иначе негативното е негативно. Инспирација се добива според мене највеќе од комуникација со луѓе. Јас барем така гледам. Никад не сум добил инспирација од филм, од музика, од седење у поле со сламка устата, а да чекам да ме удри инспирација. Јас сум таков. Волем. Океј, одиме со последно или предпоследно прашање. Приметуваме дека повеќето ментори користите Apple уреди. Дали има нешто посебно пошто се двои или од другите уреди или се работи само за личен избор? Сега не знам дали можам да зборам во името на сите. Можам за мене да кажам. Значи сега Apple користам затоа што ми е наједноставен производ за користење. Секој пат работи, доека не умре, да речеме, се расипи, тогаш не работи, толку и се взимаш ново, а иначе сите апликации работат, не крашува, све е многу едноставно направено. Ако некој нешто не може да направи на Apple производ, тоа значи дека стварно си има челендж некаков си како личност. А да речам дека сум го сакал, не сум го сакал. Долго време имав и отпор. Првиот iPhone што го купив под притисок од клиент. Правев некои си дизајни и му ги испорачав и он ги проверил на iPhone и му изгледале многу малечки или нешто и ми прашува дали го тестираш ова на телефон. Викам го тестирав, се беше супер. Тамо вика дали го тестираше на iPhone. И сега ме плаќа човекот, све е окей, ово, она, јас немам iPhone. Викам, па немам iPhone, а на времето имаш и такви некои си зафрканци. Не можеше баш толку лесно да го купиш од овие што се компаниите за телекоми, имаше листа на чекање. Али видов дека клиентот е изфрустриран и вика како дизајнираш ти, немаш iPhone. И јас после со станокот идење и со кеш купување најефтиниот iPhone и мислам дека душата уште ме боли за тие пари што ги исправив тамо. Пошто не ми беше од кејф купен. Така да тоа е мојата Apple приказна. Али квалитетен производ, тоа се. Океј, ајде со последното прашање, кога некој клиент ќе ви побара дизајн за веб, дали од вас бараат целосна функционална веб страна или само дизајнот? Гледайте се, ако го дефинираме клиентот генерално како некој човек што сака вебсайт или сака апликација, он нормално дека сака целосен производ, не ќе само слика да му испрашат. За тоа, да речеме, девелоперите се поприлично во предност, затоа што они и да не се добри дизајнери, и да не знаат да дизајнираат, може да најдат ресурси, готови темплејти, да ископираат некоја апликација, да испорачаат целосна апликација која што клиентот ја бара.
дизајнерите сме малку посвилени и тоа не ми се допаѓа. Иако во последно време има навистина комјунити на low code и no code дизајнери кои што користат low code и no code платформи за изработка на целосни решенија, значи дали тоа веб страница, апликација, што и да е. И тие no code и low code платформи се такви да со drag and drop може да се направи целосен сајт или апликација. Како што работиме во Figma да можеме да направиме вебсајт. И навистина имам респект за тие или студенти или колеги што работат на тој начин, затоа што другата ситуација е да завршиме третина од работата и да земеме третина од парите. 2/3 од парите да ги земат девелоперите, затоа што они ќе го испорачаат финалниот производ. И завршуваме, значи, Вилијам, со тема пари. Па добар завршеток. Океј, супер. Дечки, по завршување на настанот, овде ќе имате копче кај што може да си го изгенерирате и сертификатот од евентот, така што ќе ви, ако некој ја затворил страната, ќе ви испратам уште наш линк во чат. Овде ќе имате копче Generate Certificate, тоа ќе биде за некои 5-10 минути. Овде завршуваме со Q&A сесијата. Уште еднаш би ви се заблагодарил на сите за вниманието. Имаме и неколку коментари во чат, кои што веќе се од алумни. Ти благодариме, Весна. Ни пише дека и на маркетириме потребно познавање од UX UI. Трајче моментално на софтвер тестинг, супер, окей. Зоран, супер предавање, исто и од Александар. Фала ви на сите позитивни коментари. Златан, фала ти и од мене на целиот труд кој што го вложи во презентацијата и Q&A делот ти би ти оставил на тебе да го затвориш овој настан. Ти благодарам, Вилијам, и ви благодарам на сите вас што одвоивте времеете 9:30 уместо да се забавljате, да гледате филмови или нешто друго да правите, дојдовте тука да не слушате нас двајца. Се надевам дека дознавте нешто интересно, корисно. Се надевам дека по иднина можеби нешто ќе искористите од тоа што го слушнавте тука. Не мора тоа да биде поврзано секој пат со дизајн и со UX, може да биде со било што. И би ви се заблагодарил уште еднашка и би ви кажал добра ноќ. И се гледаме во некоја наредна прилика. Убава вечер и од мене, се надам дека се од вас се гледаме на Академија со дел од вас во следна прилика. Чао, чао. Поздрав до сите дечки и се гледаме. Чао, чао. Чао, чао.